Златоруни од овен. Си бил еден ловец. Кога еднаш отишол на лов, планина, излегол пред него еден овен со златно руно. Кога го забележал, ловецот кренал пушка да го убие, а овенот се стрчал и со роговите губил ловецот. Тој паднал наместо мртов, а неговите другари, кога го нашле подоцна, не знаеле кој го убил. Го однесле дома и го закопале. Жената на ловецот ја обесила неговата пушка на клин. Кога синот и пораснал, ја побарал пушката од мајка си за да оди на лов со неа, а мајка му го одбила зборувајки. Никако, синко, татко ти загина од таа пушка, па зарем сакаш и тебе да те уништи? Еднаш синот ја украл пушката и отишол на лов. Кога дошол во шумата, истиот овен со златното руно излегол пред него и му рекол: «Јас губив татко ти, па и тебе ќе те сурадам». А синот веднаш ја кринал пушката и губил овенот. Многу се зарадувал затоа што убил златорун овен, како што немало нигде по царството, па му ја одржал кожата и му ја одрал и ја однал дома. Лека полека се расчуло до царот, па тој наредил да му ја донесе кожата да види какви зверови има во неговото царство. Кога момчето ја однесло кожата и ја покажало на царот, овој му рекол: «Кажи што сакаш да ти дадам за кожава». А синот на ловецот му одговорил: «Не ја продавам». Кај царот служил како помошник стрикото на момчето, кој на својот внук не му бил пријател, туку злосторник. Тој му рекол на царот: «Кога тој не сака да ти ја даде кожата, гледај да му го скршиме вратот. Нареди му да стори нешто невозможно». И така го подочил царот, па овој го викнал момчето и му наредил да посади лозија, а за 7 дена од него да донесе ново вино. Кога го слушнало тоа момчето, почнало да плаче и да вели дека никој не може да го стори тоа, ниту пак тоа би можело да биде. А царот му рекол: «Ако за 7 дена не го сториш тоа, главата ти летна». Тогаш момчето, плачејки си, дошло дома, па и раскажало на мајка си каква била работата. А мајка му, откако слушнала, му рекла: «Нели ти реков, сине, дека пустата пушка ќе те уништи исто како и татко ти?» Плачејки така, мислејки што да прави и каде да тргне за да се скрие, момчето излегло од селото и доста се оддалечило од него. Наеднаш пред него се појавило некое девојче и го прашало: «Зошто плачеш, брате?» А тоа налутено одговорило: «Оди си, не можеш да ми помогнеш». И тргнало да оди натаму, но девојчето му се придружило и го молело да каже што му е. «Може би ќе ти помогнам», а рекло тоа. Тогаш момчето застанало, па рекло: «Ке ти кажам, но знам дека не можеш со ништо да ми помогнеш». И му раскажало се што го снашло и што му наредил царот. Девојчето, кога го ислушало, рекло: «Не плаши се, брате, туку појди и побарај од царот на кое место сака да биде лозијето, нека ти нацрта, а ти земи една торба и во неа стави страк босилек. Тогаш појди на тоа место и легни да спиеш, па за 7 дена ќе имаш зрело лозие». Потоа момчето се вратило дома и онако одмака и кажало на мајка си како го сретнал девојчето и што му рекло тоа. А таа, кога го слушнала, му рекла: «Оди, синко, обиди се и без тоа си готов».
Тогаш момчето отишло кај царот и побарало место за лозјето и да му нацрта каде сака да бидат браздите. Царот му дал се, а момчето зело една торба на рамо и во неа се ставило страк босилек, па тажно легнало да спие на мостот и на местото каде што требало да изникне лозје. Кога утредента рано се разбудило, што ќе види? Лозјето било посадено. Другиот ден пролистало, а до седмиот ден веќе било зрело. И тоа во време кога никаде немало грозје. Тој го набрал грозјето, го сомлел и му однел на царот сладко вино и грозје в шамија. Кога го видел тоа царот, мошно се зачудил, а и сите во дворецот. Тогаш стрикото на момчето му рекол на царот: «Сега ќе му наредиме друго, нешто што навистина не ќе може да го стори». Па го подучил царот кој го викнал момчето и му рекол: «Да ми направиш дворец од самовилски зави». А момчето, што му го слушнало тоа, си отишло дома плачејки и кажало на мајка си што му наредил царот. Па рекло: «Ова, мајко, ниту ќе го биде, ниту пак јас ќе можам да го сторам». А мајката рекла: «Појди, синко, пак за целото, белки ќе го најдеш истото девојче што ти помогна». Момчето излегло од селото, па кога дошло до местото каде што го нашло девојчето, тоа излегло пред него и му рекло: «Пак, брате, не си ми весел, туку расплакан». Момчето почнало да се жали на тоа што му наредиле. Кога го слушнало девојчето, му рекло: «Лесно ќе биде и тоа, туку појди кај царот и побарај паја, лаѓа, во неа нека има 300 мевови вино и 300 мевови ракија. Нека викнат 20 дунгери, па штом ќе стигнеш со лаѓата таму и таму, меѓу две планини, закради ја водата што е таму, па истори ја во неа виното и ракијата. Вилите ќе дојдат, ќе пијат од водата, па ќе се опијат и ќе испопаѓаат. Тогаш дунгерите нека им ги сечат сите заби, па со мајсторите појди на местото кај што царот бара да му се изгради дворецот». Момчето вечерта си ставило во торбата страк босилек, па легнало да спие. И така, за 7 дена дворецот бил готов. Кога царот го видел и тоа чудо, мошно се восхитил, па му рекол на својот помошник, стрикото на момчето: «Е, што да правам сега? Овој не е човек, кој знае што е?» А добил ваков одговор: «Уште едно да му наредиш, па ако го сврши и тоа, навистина е повеќе од човек». И така, пак го наговорил царот, та овој го викнал момчето и му рекол: «Сега да ми ја донесеш царската кирка од друго царство, од тој и тој град. Ако не ми ја донесеш, главата ти летна». Кога го слушнало тоа момчето, отишло кај мајка си и рекло што ново му наредил царот. А таа пак му рекла: «Оди, синко, пак побарај го девојчето, белки пак ќе ти избави». Момчето отишло за целото и го нашло истото девојче, па му раскажало што му наредиле. Девојчето му рекло: «Оди и побарај од царот лаѓа, а во неа нека има 20 дуќани. И во секој дуќан различни стоки ситеарни. И побарај да се одберат најубави момци, па добро да ги облечат и да ги наместат како калфи. Во секој дуќан по еден. Па тогаш ќе појдеш кон лаѓата и ќе сретнеш еден човек. А тој ќе носи жив орел и праше го дали ќе сака да ти го продаде. Тој ќе рече дека сака. А ти, дај му колку што ќе ти побара. Потоа ќе сретнеш друг човек што ќе носи краб во својот чун. Лушпите ќе му бидат златни, па и тој краб купи го по секоја цена.
и трет човек ќе сретнеш, а тој ќе носи жив гулаб. И за гулабот дај му толку колку што ќе ти повара. Од опашката на орелот ќе скупнеш едно перо, од крапот лушпа, а од гулабот од левото крило едно перце. Па сите ќе ги пуштиш. Кога ќе дојдеш во другото царство, под царскиот град, отвори ги сите дуќани и нареди секоја калфа да стои пред својот дуќан. Тогаш ќе надојдат сите граѓани да ја разгледаат чаршијата и да се начудат. А девојките што ќе дојдат вака ќе зборуваат низ градот. Луѓе, откако постои овој град, немало ваква лаѓа, ниту ваква чаршија. Тоа ќе го слушне и царската ќерка, па ќе го замоли татка си да ја пушти и таа да појде на лаѓата. Кога ќе пристигне со своите другачки, поведи ја од дуќан до дуќан и покажи ја сета стока, од убава по убава, и забавува ја додека се потомрачи. Потоа, тргни со лајата. Тој час ќе падне тема. Та нема ништо да се гледа. Девојката ќе има едно пиле на рамото, кое весь ден го носи со себе. Штом ќе види дека лајата тргнала, ќе го пушти пилето кај татка си, за да му каже како е и што е. Запали го перото од орелот и тој веднаш ќе дојде и речи му да го фати пилето. Па орелот веднаш ќе го фати. Потоа, девојката ќе фрли камче во водата, па лаѓата веднаш ќе запре. Земја лушпата од крапот и запали ја и тој веднаш ќе дојде. Кажи му да го најде камчето и да го проголта. Штом крапот ќе го најде ќе го голтне камчето, лаѓата веднаш ќе појде. Потоа, долго ќе патувате мирно, па најпосле ќе стасате меѓу две планини. Таму, лаѓата ќе се скамени и голем страв ќе претрпите. А девојката ќе те тера да ѝ донесеш жива вода. Извади од перцето од гулабот, запали го и тој ќе долета. А ти, дај му шишенце да ти донесе жива вода. Потоа, лаѓата веднаш ќе појде и срекно ќе си дојде дома, заедно со царската ќерка. Откако го сослушало девојчето, момчето отишло дома и се и раскажало на мајка си, па тргнало кај царот и побарало се што му требало. Царот не можел да го одбие, туку се што барало му дал, па така тоа тргнало да патува на лаѓата. Патувајки така, момчето направило се што му било речено да стори, и дошло до царскиот град во другото царство. И, како што му рекло девојчето, ја грабнало царската ќерка и срекно со неа си дошло назад. А во градот, царот и неговите помошници од царските прозорци ја догледале лаѓата како иде, па помошникот му рекол на царот. Сега, кога ќе излезе од лаѓата, погуби го. Инаку не ке можеш на крај да излезеш со него. Кога лаѓата пристигнала и се укотвила, сите редом почнала да излегуваат на брегот. Најпрвин девојката со своите другачки. Па тогаш момците, а најпосле тој. Царот наместил еден джелат, па штом ке се појавило момчето од лаѓата, тој да му ја пресече главата. Царот си мислел за себе да ја земе царската ќерка, па веднаш скокнал кај неа и почнал да ја милува. А таа се завртела од него и рекла, «Каде е оној што се грижеше за мене?» И кога го видела дека главата му е пресечена, веднаш ја зела живата вода и го полеала. Му ја составила главата, па тој пак си оживел ист како што бил. Кога царот и помошникот видела дека тој оживеал, помошникот му рекол на царот. Овој сега ќе знае уште повеќе од колку што знаеш, зашто беше мртов и пак оживеа. Царот посакал да дознае дали на вистина повеќе се знае кога пак ќе се оживее.
па наредил и нему да му ја пресечат главата, а девојката да го полее со жива вода. Откако му ја пресекле главата на царот, царската ќерка не сакала да чуе за него. Туку веднаш му напишала писмо на татка си и му кажала се што било и дека таа сака да појде за момчето. А татко и напишал писмо во кое барал народот да го прифати момчето за цар. А ако го одбие, тој ќе го дигнал своето царство против нивното. Народот веднаш признал дека момчето заслужило да ја земе царската ќерка и да царува. И така, момчето се оженило со царската ќерка и се станало цар. А момчињата што биле со него на лаѓата се испожениле со другачките на царската ќерка и станале големи господа.